Јас сум Драган Атанасов, студент на Економски факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип. Јас сум Дарио Атанасов, исто така студент на Економски факултет при Универзитет во Штип. Ве повикавме се со цел да ви информираме дека на ден 29.12., недела, ќе се организира пета по ред предновогодишна велосипедска тура од хуманитарен и забавен карактер, се со цел да поделиме подароци на најмалите учесници во градот. Ние сме браќа и со велосипедизмот се бавиме веќе 6 години. Оваа организација започна во 2020 година, кога тогаш беше од многу понизок карактер. Имаше за цел да се расположат граѓаните во нашиот град во време на пандемија, да го подигнеме расположението пред новогодишните и божичните празници. Веќе од наредната година успеавме ние, љубителите на велосипедизмот, да донираме одредена сума на пари и со тие средства купивме чоколади кои што исто така се организира велосипедска дружба, се поделија на најмалите во нашиот град. Секоја година се трудиме организацијата да биде се помасовна и се повеќе луѓе да дознаат за оваа манифестација која организираме. Моментално сме на ниво со 16 спонзори, доста видни за нашиот град и за нашата држава моментално. Главната манифестација на оваа организација е посета на домот за деца без родители и домот на деца со посебни потреби, каде што имаме испланирано дружба со нив и делење на пакетчиња, се со цел да ги израдуваме тие деца. На сето ова сакам да додадам дека на нас не ни е во приоритетен план само хуманитарниот аспект, делењето подароци и забавниот карактер, туку сакаме да пратиме една порака на сите во државата дека велосипедистите се дел од сообраќајот, дека велосипедот е тој што не ја загадува околината и дека придонесува за здравјето на човекот. Сакаме уште еднаш да ве поканиме на 29-ти во недела во 12 часот на нашата стара, добро позната едносмерна улица, сега моментално веќе новото шеталиште, исполнети со добро расположение, многу подароци, многу музика, каде што да ги усреќиме најмалите, секое мало дете да добие по едно пакетче и да ја прославиме, да